јас би морал да укажам дека овдека најмалку се зборува за темата, односно за точката која е на дневен ред, се зборува се и се што. Вие, почитувам председателе, на почетокот ги прочитавте одсутните и ако ги прочитате уште еднаш ќе видите дека најголем дел од најавените отсуства се денеска од пратениците од ВМРО ДПМНЕ и овде лаги да се изнесуваат на говорница, на вистина нити е достојно, нити е фер. Затоа што сега на ред, според процедурата, е пријавен пратеникот Стефан Богоев, а повторувам, пратениците од парламентарното мнозинство, односно ЦДСМ и коалицијата, рекоја јасно, гласно и прецизно дека во ваква лакрдија, во ваква безсмислена расправа нема да учествуваме. Не можете, вие колеги од ВМРО ДПМНЕ, да не навлечете да учествуваме во вака нешто безсмислено. Ем си го трошиме нашето време, ем ги трошиме парите на граѓаните, ем нема никаков ефект. Процедуралното е токму во тоа, дека уште еднаш покажуваме. Имаме многу да зборуваме за Марко Зврлевски. Имаме за мој пријател кој 8 месеци беше држан во притвор без обвинение. Неговата жена и деца страдаа. И стотици такви кои без обвинение со месеци трунеа по притвори. Без никаква основа. И се уште нема судски епилог за тоа. Има многу да зборуваме за сите зли дела, за сите лоши работи што беа правени врз невини луѓе. Денеска се уште нема судски пресуди. Меѓутоа рековме, дајте бре луѓе да тргнеме кон реформите кои ги чекаат граѓаните на Република Македонија, кои ги чека меѓународната јавност. Па во сите извештаи беше наведено дека во правосудството мора да почнат реформите од смената на јавниот обвинител. И јас навистина не знам зошто олку безсмислени расправи околу еден човек за кој воопшто и не зборувате вие овдека, почитувани колеги од ВМРО ДПМНЕ. Па вие зборувате за бугарски фашистички окупатор, зошто не зборувате за германски фашистички окупатор, за турска отоманска војска, зошто не зборувате за италијански фашистички окупатор? Па какви се овие глупости овдека? Јас ве молам, уште еднаш, почитувани колеги од ВМРО ДПМНЕ, на сите ни е во интерес да започнеме со реформите. Дајте